Конечно, по десетина години настојувања и иницијативи на поранешниот директор на Основното училиште Никола Карев, како и по барање на многумина граѓани и на одговорните од општината Кочани, конечно е срушена старата семејна куќа која се наоѓаше во дворот на Основното училиште Никола Карев во Кочани. Имено по барање на овластениот општински урбанистички инспектор, училишниот двор веќе втор ден е расчистен, со што се создаваат реални услови за понатамошна реализација на деталниот урбанистички план за овој дел од градот Кочани. Според урбанистичкиот план на градот, училиштето Никола Карев има своја градежна маркичка за изградба на паркинг простор кој треба да биде лоциран на западната страна од училиштето. Сега, кога просторот е целосно расчистен, се создаваат услови за урбанистичко решение на самиот простор, изградба на паркинг простор за вработените од училиштето, како и обновување на старата ограда, која на места е веќе уништена, со градежни активности околу самото училиште. Сега, кога куќата е срушена, останува на урбанистите просторот кој е сопственост на училиштето да биде целосно урбанизиран и овој дел од влезот во градот, каде што се наоѓаат неколку значајни институции, да добие конечно соодветно урбанистичко решение.